Граѓаните можат многу да помогнат во надминување на состојбите на непрофесионално известување од страна на медиумите. Ова е ставот на Советот за етика, кој денеска во општина Велес организираше дебата на тема „Медиумите, изборите и улогата на саморегулацијата“. Во фокусот на истата беа значењето и перспективите на саморегулацијата. Тоа е една од целите денеска, да се зборува за тоа како функционира саморегулацијата, што она што се случуваше во новинарското известување низ призма на работењето на Комисијата за жалби при Советот за етика во медиумите, особено предизборно и за време на изборите во државата, кои се најчесто забележаните тенденции на непрофесионално информирање и што е она што ние го правиме, но што е и она што заеднички можеме да го правиме со поддршка од граѓаните. Значи, во знак на поддршка на саморегулацијата и подобрување на работата на медиумите. Кај медиумите треба да се работи на надминување на ситуации на еднострано информирање. Саморегулацијата е тежок и долг процес и за нејзино постигнување неопходна е помош од граѓаните во утврдување на случаи на непрофесионално информирање. Од Советот за етика во медиумите велат дека за време на последно одржаните избори, па и претходно, најчесто се добивале жалби за отсуство на извори на информации. Сме имале случаи на пласирање на лажни вести во медиумите, сме имале случаи на дискриминација по различни основи, меѓутоа и дискриминација врз основа на политичка афилијација, недистанцирање од политичките субјекти во известувањето на медиумите, мешањето на мислењата со факти и така натаму. Значи, се тоа забележани прекршувања на стандардите на новинарското известување низ жалбите кои што сме ги добиле до Советот за етика во медиумите. Освен тоа, сме имале и бројни реакции во кои што сме биле повикувани како од страна на колеги новинари, така и од страна на граѓаните кои што се жалеле на различни состојби, меѓутоа најчесто поврзани со овие појави кои што ги кажав претходно. Советот за етика во медиумите е тело кое функционира речиси 3 години и главната цел во работата е подигнување на степенот на почитување на етичките стандарди во новинарството и изнаоѓање начини за подобрување на состојбите со помош на јавноста.